организација на општини на Кавадарци, Општинскиот сојуз на спортови на Кавадарци и велосипедската организација на Македонија, во Кавадарци вчера се возеше ваташкиот меморијал. Велосипедска трка која до сега била одржана 37 пати. Велосипедската федерација со општина Кавадарци имаат намера оваа трка в година да стане меѓународна. Ке успеат ли во тоа, ке видиме. Инаку по неколку годишна пауза се обновува ваташкиот меморијал, кој инаку станува дел од државното друмско првенство во велосипедизам. На овој меморијал, кој се возеше на долницата Кавадарци, Водраци, Росоман, Кавадарци, во вкупна должина од 33 км учествуваа надпреварувачи од повеќе категории. Жени и кадети кои возеа два круга, мастерс и јуниори кои возеа 99 км и сениори кои возеа 4 круга. Инаку ова трга предизвика видно внимание кај кавадарчани со оглед на тоа што за некои, особено младите генерации, таа е новина, но за постарите кои знаат дека тргата се возеше од поодамна, е вистинско освежување. Добро е трката на вистина да биде возобновена и в година, точно на денот на прославата на 16 јуни, денот на стрелањето на ваташките. Младинци од ваташа истата да биде и одржана како што вообичаено и се одржуваше досега.